Мартина Спасова и Катерина Караманова, ученички од Средното општинско училиште Јане Сандански, со своите менторки Јованка Михаиловиќ и Стаменка Ѓорлева, учествуваа на седмата по ред Економијада, која оваа година се одржа во Љубљана, Словенија, и се вратија со награди. Натпреварот се состоеше, иако имавме, можеме да кажеме, најголема бариера, тоа беше јазичната бариера, бидејќи натпреварот беше на словенски јазик и на српски јазик. Така да тие, иако поради таа бариера, успеа да го освојат и првото и второто место. Натпреварот беше во врска со економските термини, поими, што ги изучуваат учениците во економијата. Беа навистина добри, бидејќи се состоеше од пет дела во натпреварот и тие влегоа во полуфиналето, во кој Спасова Мартина го освои првото место, а Катерина Караманова второто место. Натпреварот беше организиран така да не беше да се победи училиште, значи не беше натпреварот осмислен да се натпреваруваат училишта меѓу себе, туку да се натпреваруваат самите ученици. Така да нашите две ученички беа поделени во тимови со деца од други училишта и во секој тим, составен од два ученика, беше додаден по еден ученик од Словенија, во функција да им олесни со јазикот, бидејќи прашањата беа како на словенски, така беа и на српски јазик. За учесничките ова е големо искуство на овој натпревар, каде се разменуваа знаењата со другите учесници, како и големото дружење. За мене ова беше прв натпревар, токму од меѓународен карактер. За мене претставува едно прекрасно искуство, каде што запознав други мои соученици, се натпреварував во економијата и сум многу задоволна од успехот кој што го постигнавме јас и Катерина. Досега, иако имам учествувано на повеќе државни натпревари, ова беше првиот меѓународен натпревар на кој зедов учество и можам да кажам дека е едно поразлично искуство од другите и секако тоа искуство ќе ми значи многу за понатаму. Овие награди само ја потврдуваат големата посветеност на професорите, како и желбата на самите ученици да го покажат своето знаење на државните и меѓународни натпревари.